Почитувани, Талевски и локалната самоуправа пред три години ја поскапија цената на водата за 117%. Замислете, битолчани во оваа тешка економска и социјална криза, во општина богата со природни ресурси, плаќаат екстремно скапа вода, и тоа само заради недомаќинското работење на директорот на јавното претпријатие Водовод, кој воедно е и претседател на Општинскиот комитет на ВМРО-ДПМНЕ. Згора на се, кадрите од ДПМНЕ ги продадоа и акциите на јавното претпријатие Водовод, кои им носеа богата дивидента, со што од силно јавно претпријатие го доведоа во ситуација да земе кредит од 2 милиони евра, кој битолчани ќе го исплаќаат во наредните 10 години. За разлика од кадрите на ДПМНЕ, кои ги интересира само личниот интерес, ние единствено ќе се грижиме за интересите на битолчани и после 24 март ќе ја намалиме цената на водата, односно битолчани ќе плаќаат помалку пари за потрошената вода.